Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Тевдовски СДСМ денеска јавно ја признаа неспособноста на оваа влада да креира буџет, а со тој признаа дека се неспособни да ја работат својата работа. Катастрофалното трио Заев, Андјушев, Тевдовски се фалеа дека проектирале високо ниво на капитални инвестиции, а не се способни да реализираат ниту една четвртина од предвиденото, што досега представува најниско, историски најниско ниво на реализација на капиталните инвестиции. Не треба да не чуди тоа што ММФ и Светската банка излегува со драстично намалени проекции за стапката на економски раст за оваа година во споредба што владата очекуваше претходно. Тевдовски конечно проектира пониска стапка на раст од 2,8% до крајот на годината, спротивно на она што пред неколку дена го тврдеше неговиот шеф Зоран Заев дека наводно ќе ги оствареле фамозните 3,2%, кога ММФ ја намали стапката на раст за оваа година на ниски 1,6%. Бизарно и шизофрено префрлањето на вината од страна на Тевдовски на денешната пресконференција во владата за потфрлањето на економскиот раст врз опозицијата од страна на владата, која е неспособна да ја води економијата. Лошите резултати во економијата се директна последица на лошите економски политики на СДСМ. Недозволиво е реализацијата на капитални инвестиции за 8 месеци да биде 23,3%. Недозволиво е да имаме пад во градежништвото од околу 30%. Недозволиво е државата се задолжува енормно, а граѓаните да немаат реален бенефит од тоа. Владата треба да одговори дали со лошото работење со економијата се доведени во прашање редовните исплати на пензии и социјални трансфери. И дали економијата на Република Македонија е пред крах и пред банкрот. Заев и Тевдовски не само што се покажаа како неспособни да состават реален буџет, туку се гледа дека се неспособни да направат и ребаланс на нереално планираниот буџет за 2018 година. Владата требаше да му предложи на собранието ребаланс на почетокот од јули, кога се виде дека реализацијата на капиталните инвестиции е катастрофална. Она што владата на Заев го утврдила на синоќешната вонредна седница е премалку и за жал е предоцна. Значајна сума на средства прибрани од граѓаните и од предпријатијата преку даноци и други давачки, кои беа наменети за поддршка на економски раст преку капитални инвестиции, остануваат неискористени, без никаков ефект во економијата. Почитувани, влада што не е способна да реализира проекти, подобро е да им ги остави парите на располагање на фирмите и на граѓаните, одошто да им ги зема, а потоа да не знае што да прави со нив. Овој ребаланс е класично лицемерие од страна на владата, бидејќи го предлага, а и самата не знае дали истиот ќе стигне на собраниската седница. Со ова дополнително ја зголемува неизвестноста кај економските субјекти, која веќе е и доволно висока поради вештачката криза во која што СДСМ е втурна државата, со неоткажувањето од правно-политички мртвиот договор за промена на името. Благодарам.